titanje na kurs od, da, da, da se štitime. Da li je dovoljno samo sa kamatnite stavke i sa štitenje na, na kurs od nadena da se štitime? Deviznijot kurs je po definicija znači kako jedno sidro koje go drži stabilnost na našiot monetarnom sistemu. Народна банка ги има сите инструменти расположиви. Едно е камадни ставки, второ е девизните резерви. Тие ги користат тие инструменти постојано и мислам дека до сега тука јасен е сигналот на Народна банка дека сите расположиви инструменти ќе ги користат да го штитат курсот. И тоа е битно, тоа е важно. Затоа што 60% од кредитите во стопанството и економијата се во странска валута, односно во евро. И тоа мора да се држи стабилно и тука да немаме дилеми, да нема спекулации, зашто во време на криза прво што се адресира, а и општиот граѓанин често ги меша поимите на инфлација и девалвација. Значи, тоа треба да сме јасно дека инфлација е покачување на цените, кога купуваме супермаркет или било што, додека девалвацијата е денарот према еврото во конкретниот случај, и тоа е сосема различно, иако се поврзани економски и некогаш се многу директни импликации едно со друго, но важно е да знаеме за да не создадеме такви недоразбирања во јавност кои спекулации ќе чинат за нашата економија во контекст на политиката што се води во, во монетарната политика, иако тоа не е надлежност на, на финансии, туку Народна банка, но наша должност е да ги објасниме овие работи економски што се важни и што може да имаат несакани спекулативни ефекти. Пред да одиме со Јовановски за инфлација.